Da, tog mu taka, od meseca juli, ova godina, započna odbojkarski od klub Oka Strumica ženi. Novo formiran klub, koji što na vistina podgotovkite prodolžija neli, od 12. avgust, pa eve se do deneska, kog od 1. septembri blegov me vosala. Нашите одбојкарки значи се спремни за предстојната сезона и ќе се надпреваруваме во надпреварувачката лига. За почеток имаме екипа која што ќе се надпреварува во сениорки, ќе се надпреваруваме и во младинска конкуренција, исто така во кадетки и во пионерки. Значи сите категории од нели одбојкарските надпревари ќе ги офатиме во лигата, да. Кога ќе почне системот на надпреварување, значи нашите тренинзи се овдека во спортската сала парк и со надпреварите исто така нели ќе продолжиме во спортската сала парк и љубителите нели и оние кои што сакаат да не гледат нели ќе им пружиме една добра надпреварувачка игра нели со нашиот нов одбојкарски клуб овде во спортска сала парк. Па ние веќе подготовките веќе ги обавуваме околу месец дена. Значи почнавме со физичка подготовка, се ја влеговме во сала, полека-полека се работи и на физичка подготовка во теретана. Така да полека-полека ја воигруваме екипата. Знаете дека ова е нова екипа, собрана млада екипа, се работи со полна парија. Девојките се амбициозни, работат значи супер, јас сум задоволен заедно со другите тренери од стручниот штаб. И мислам дека како нов праволигаш оваа сезона ќе дадеме се од себе да постигнеме добар резултат. Па видите, тие девојчиња се познати на сите, меѓутоа сега со новиот стручен штаб, значи со нов начин на работа, значи мислам дека ќе имаме се повеќе и повеќе значи девојчиња кои што ќе ги привлечеме да дојдат во нашиот тим. А се надам со резултатите ќе го покажеме тоа и ќе оправдате довербата, да. Стануваш ли еден ден ато насмирим дека ќе биде тренер на женски клуб? Па ти кажам искрено не. Повеќе сум со машките, меѓутоа околностите го покажаа тоа, така да лани знаете работа со машката екипа. Како втор тренер на Кери Шлиев, меѓутоа сега еве исто кондиционен тренер и како тренер на женската екипа овде на Струмица жени.